За една недела компјутерската томографија во Клиничка болница Штип повторно ќе биде ставена во функција. Граѓаните на истокот веќе нема да трошат време и пари за да одат на снимање во другите градови. Наскоро преку своите матични лекари ќе можат да закажуваат термини за снимање. Тендерската постапка во вредност од 8,5 милиони денари е завршена. Веќе е завршена процедурата за јавна набавка и склучен е договорот со фирмата која единствен понудувач имаме, склучен е договорот и веќе од утре, задутре очекуваме да се истиот почне да се сервисира. Причината за неколкумесечното нефункционирање на овој апарат е специфичноста на редовното сервисирање, вели Александар Стојановски, директор на Клиничка болница Штип. Станува збор, нели, за сервисери кои што не се под нас, тоа се скопски фирми, а не овластени тела кои што имаат низ цела Македонија машини, така да и тука беше донекаде и правната процедура која што требаше да се испочитува, Советот за јавни набавки, нели, 58 дена чекање, жалби. Значи, апсолутно една долга процедура, меѓутоа тоа беа законските рамки, тоа се нашите можности. Сега е завршено. Штипската клиничка болница компјутерскиот томограф го доби во 2012 година како дел од големиот тендер на Министерството за здравство. Од тогаш до сега над 18.000 пациенти направиле снимки на апаратот за компјутерска томографија.